Во Штип ги нема ветените подземни контејнери, а градот е пример за комунална нехигиена, обвинија денес на пресконференција од СДСМ. Причините за овие тие ги лоцираа во лошото менаџирање од страна на Исар и општината. Контејнери полни со смет со денови стојат на високите температури, од кои се шири непријатна миризба. На сето ова, јавното претпријатие Исар сметот го подига во време на најголемиот сообраќаен шпиц, со што се блокираат сообраќајот и создава метеж. Неспособноста и импровизацијата во делот на комуналната хигиена ја наградува сликата на Штип како урбан град кој важи за центар на истокот. Ветувањата на градоначалникот Јорданов дека Штип ќе добие подземни контејнери, и тоа уште од првата година на владеењето, не само што не се остварија, туку и нема никаква најава дека ќе се остварат. Паушалните изјави на опозициската партија докажуваат пред јавноста дека не живеат во реалноста, возврти градоначалникот Иван Јорданов. А реалноста, поради нивната неспособност, е недомаќинско трошење на 5 милиони евра во јавното претпријатие Исар. Затоа, наместо да ги бараат подземните контејнери, да се преиспитаат зошто изминативе години директорите од СДСМ, јавното претпријатие Исар, токму тие го ставија под земја. Со реакција излегоа и од јавното претпријатие Исар. Што се однесува до пресот на Социјалдемократскиот сојуз, би сакал да го демантирам и да им посочам дека сега, за разлика од порано, јавното претпријатие, односно секторот комунална хигиена, работи и поштедливо и подинамично, а што се однесува до исфрлањето на сметот, можам да кажам дека се одвива подинамичниот план по програмата.